Во четврток, ако слушнавте, ќе биде презентација на точка 2 од обвинението, односно за одземената гардероба. Затоа што обвинителството тврди дека се е купено во првата половина на 2019 година. А ние со фотографии, еве, фотографиите сега да не ви ги вадам, јас тука 2,5 кило се тешки, плюс на USB, ќе презентираме кое парче детално од сите одземени која година е купена. Па, јас ве охрабрувам и ве поканувам да дојдете и ќе видите дека 95% од таа гардероба е купена неколку години пред настанот.